I knew you had the secrets in your eyes. So get on this ride. Шпанија можеби повторно не беше на посакуваното ниво, но забележа уште една победа. Сега сте на максимален број бодови. Ма не, мислим дека добро сме се играли, може дека прво дел да, али мислим дека не сме играли толку лошо колку изгледало, само да е, мислим да е Димитриевски многу добро бранил и ми многу промашили сме зицери, мислим да е, не знам колку е било на првото дел, ама другото делото ке отворили многу добро, мислим дека таму е било разлика, кога били сме, не знам, 5-10 минути и уште имали смо, не знам, 6-7 разлика, тоа нам давало многу, многу сила и тогаш ке дали сме нашиот 100%. Сега ве чека дербито со Хрватска, може ли Шпанија до првото место? Ма да, така. Мислим дека ми само сакаме да имаме утре тен четири бодови кои знаеме дека ќе биде многу, многу битни за мејн раунд. И, ама знаеме дека утре ќе играме како ќе биде то Загреб, ако ќе играме. И знаеме дека Хрватска ќе биде сконцентрирана 100%. Мислам дека тебе ти е сеедно, но која репрезентација сакаш повеќе да оди со вас во главната рунда, Македонија или Исланд? Ма добро, ја му посакувам секогаш на најубавото на Македонија. Ми сме победили и едни и другите. Тогаш ми знаеме дека минимално имамо два бодови. Ама секогаш ќе му посакувам све најубаво на Македонија. Ние кога играме против нив, али тогаш ќе победи. Ништа. Кученце, Желка и змеи. Јас сакам топол дом. Купете полиса за домаќинство од Осигурување Македонија и помогнете за реновирање на еден дом во СОС Детско село. Тука сме. Осигурување Македонија, Vienna Insurance Group.